Повеќе од една деценија не дошол специализант педијатар во Охридската болница. Барале, но не нашле. Резултатот сега е алармантен. Во детското одделение кој од почетокот на месецов почна да работи само како дневна амбуланта, има двајца педијатри, од кои едниот во февруари ќе заминува во пензија и на работа ќе остане само еден. А за нормално функционирање на службата се потребни минимум 5 лекари. Во моментот има 2 специализантки, но тие во најдобар случај ќе дојдат за 4 до 5 години во болницата. Дотогаш децата од Охрид за лекување ќе мора да се препраќаат во Струга. Струшките педијатри се подеднакво загрижени за дефицитот на колеги од гранката. И за министерство е тешко веќе. Значи треба цела и да се почне да се решават, треба едно 5-6 години. Да дојде до некое задоволително ниво, а во тој период не знам како, значи, ја слушам дека и Кичево дефицит е, Битола, Ресен, да не зборвам, нема ни оделение. Загрижени се и охригани. Тоа е трошак, мислам, за населението, тоа подхитно треба да се реши. Тоа жалосно што нема педијатри за деца, да? Само, тоа е, не знам како им е тоа табу, кога примат, кога... Има доктори незапослени. Јас мислам дека не е дозволиво, зашто треба да патовеце, а кој како има време, некој повише, некој помалу има време, па би било пожелно да се отвори одделението, да имат што побргу да функционираат работата. Препраќањето на пациенти од целиот регион на лекување во Струга ќе создаде гужва на тамошното детско одделение. Иако педијатрите велат дека ќе одговорат на потребите, ова е моментално, но не и долгорочно решение за проблемот. Сега ќе биде гужва, значи Струга е голем регион со детска популација, зборвам. Ние имаме по можда во овие некои си сезонски периоди по 150 прегледи на ден само од овај наш регион. Тогаш се плашиме како ќе биде вака во нормалниве месеци, ќе се снајдиме. Тогаш кој ќе е, значи, ако имаме ние 150, Охрид 100, како што кажува колегиве во тие сезонски, тогаш ќе биде малку, ама ќе се потрудиме. Мислам, секако сме волни да излеземе во пресред за детската популација да биде избрината. Педијатри нема од повеќе причини, најголемата се се уште миграциите. Се младиве дали се решава да одат странство, дали бираат други специализации, може би педијатри има малку потешко. Факт е дека има недостаток во цела Македонија на педијатри. За разлика од регионот каде нема воопшто или само по еден двајца педијатри, Струшката болница сега функционира со дури 6 доктори во оваа област. Детското одделение има капацитет од 18 кревети за хоспитализација.